да се понудат квалитетни културни настани блиски до младите. Тоа според струмичките уметници е клучот да се привлече младата публика. Неприсуството на младите на културните настани според актерката Аризанова е последица на тоа што настаните се лошо организирани, малку промовирани и третираат застарени теми, неатрактивни за публиката. Младата публика многу добро знае што е тоа квалитет, а што не е квалитет. И младата публика не можеш да излажеш. А за она другото што би требало ние да направиме? Па се вака, ако си јас се навратам на моите почетоци, јас почнав или се заразив со театар и театарска уметност, во учество на младинската сцена која беше отворена многу одамна во Домот на културата. Таа младинска сцена не постои. Значи, ние со години се трудиме и апелираме до надлежните, значи, вратите малку да ги подотвориме за младите луѓе. Анализите кои две години ги правело Сдруженијето за култура сцена покажале дека младите не знаат основни поими во културата. Така што, освен што се незаинтересирани, тие се и скудно информирани. Културните навики треба да ги учиме уште од мали носе. Значи, ние мораме да создаваме публика, која публика, јас сум возрасен, 62 години, за тој период се сеќам во мојата младост, правевме по три детски представи, од таму ја црпавме таа културна политика и тие навики кај децата и потоа имавме публика. Но во последно време, значи, ми се чини дека има безброј настани, но тие настани не се доволно проследени. Последниот, значи, конзуматорот на културата е, значи, затаен, го нема. Значи, ние мораме да најдеме начин како да му се приближиме. Уметниците сметаат дека треба да се действува институционално, но и групите што функционираат вон институционално треба да бидат покреативни и да најдат начини да ги вклучат младите во културните настани, за да можат да ги разберат и да видат како тие ги замислуваат настаните на кои би сакале да присуствуваат,